А сега, јас ќе поздравам мојата колешка Ирена во студиото од мојата десна страна и нашата гостинка Валентина Апостоловска-Ѓорѓиевска, сертифициран регресо-хипнотерапевт, автор и ментор. Прво, добре ни дојдовте, срекни празници, срекна нова година да ви посакам. Добре ве најдов, срекни празници, срекна нова, се најубаво во новата 24. Се надевам мојата колешка Ирена ќе ми дозволи да поставам на самиот почеток прашање. Ке може ли да ни појасните, од секогаш ме интересирало ова што хипнотерапевтот, сертифициран регресо-хипнотерапевт. Што поточно тоа значи и која е вашата дејност? Хипнотерапијата е малку поширока, да кажам, дејност, меѓутоа ова регресо-хипнотерапија или поточно QHHT методата работи на најдлабокото ниво на свеста, односно јас работам исклучиво со подсвесното и несвесното кај луѓето. Тоа е навлегување фактички во вашата суштина, она што вие сте, оттаму се креира целата ваша реалност. Ние мислиме дека доаѓаат работите од нашиот свесен ум, мислиме дека носиме одлуки на ниво на свест, меѓутоа тоа не е така. Секогаш подсвеста е таа што креира, таа што манифестира. Подсвеста е еден вид на банка на се она вие што го знаете за себе, се она што го знаете, сите програми од вашите предци, сите записи на етерично и енергетско ниво од вашата ДНК. Значи, тоа е една обемна материја, ова спаѓа QHHT методата во алтернативни методи на лекување и отстранување на одредени страдања. Значи, поентата на методите што ги работам јас е излез од страдање и креирање на ваша нова верзија. Така, тогаш потребни сте на многу луѓе, верувајте. Јас ќе оставам со внимание ќе го следам вашиот разговор, навистина мощна интересна тема. Ирена, добро утро, Слободанче, до тебе. Добро утро, почитувани. Навистина мощна интересна тема, додека се подготвувавме за разговорот малку некои 30 на минути пред да влеземе овде во студиото и јас навистина многу работи не знаев за оваа ваша професија и ве слушав, ве следев со внимание и меѓутоа ќе зборуваме малку и за тоа. На почеток сакам да, бидејќи веќе Слободанка ве представи, еве јас ќе ви посакам исто и официјално добро утро. Валентина Апостоловска-Ѓорѓиевска, сертифициран регресо-хипнотерапевт, автор и ментор. И вашиот поводот за вашето гостување овде е книгата, електронската книга, која што носи навистина интересен наслов, новогодишна и божикна патека до твојата победа. Да. Која е за почеток идејата на оваа книга и која е пораката која што ја испраќате до вашата публика? Прирачникот е, да кажам, сумарно и многу содржински направен, многу е краток, да речеме некои си 25 страници. Меѓутоа содржи навистина сршта на вежбите, се фактички сршта е во вежбите што треба да ги изработите. Прирачниците што ги имам, пошто имам и претходно уште 2 прирачници, се наменети за сите оние кои што не можат да си дозволат од финансиски аспект да работат на себе, така да овозможив по пат на електронска форма да допре до пошироката јавност, да, особено до тие ранливи категории или луѓе кои што едноставно сакаат да си препознаваат што е тоа, или веќе работеле па им е јасно, да користат еден навистина содржински материјал, нешто што ќе им помогне да поминат низ одредени процеси за да може да си ги остварат своите планови и визии во 24-та година. Во ера на огромна анксиозност, депресија и вртоглави проценти на заболени луѓе, да кажам, и масовна употреба на фармацијата,
Сметам дека луѓето реално немаат вистинска информација како да излезат од тие состојби. Јас не велам дека лековите не помагаат да не ме разбере некој погрешно, така. меѓутоа овие состојби има излез. Не морате да се вие трупате со лекарства, затоа што лекарствата помагаат одреден период да премостите некоја ситуација, меѓутоа не го решаваат проблемот. Затоа луѓето се наоѓаат во еден магичен круг, да постојано се на некаква терапија без некаков излез од тој круг. Секако овој приречник го наменив малку и за оние што се веќе на патеката на промената и да им помогне полесно да ја креираат, бидејќи вие посекако креирате. Вие станувате сабајле и посекако го креирате денот. Да. Вие велите како ова дојде, вие манифестирате и креирате од подсвест, носите одлуки од подсвест. Вие мислите дека свесно, меѓутоа не, ние сме робови на навики. Значи, за да одите на патот кон успехот, ви треба алатки и вештини. Треба да имате знаење како се прави тоа. Овие знаења ги има токму во овој приречник, така? Тоа е само водич. Тоа е само еден многу мал дел. Тоа е еден многу мал дел. Јас континуирано се трудам да работам за сите што, нели, да направам некаков придонес за луѓето, нели, да допре до нив оваа информација и да работат, да ја користиме технологијата, да сите си ја возможат во комфорот на својот дом, да некоја ситуација разрешат и својот план полесно да го остварат. Зошто велам полесно да го остварат? Бидејќи моментот кога ќе направите план, ќе помине многу краток период, вие ќе се откажете. Тоа сите го знаат што држеле диета. Да. Не поминува 2-3 недели, вие се враќате повторно на истото. Така е со се. Со се што ќе одлучите. Значи, видете кои сидра, кои анкери ве држат. Што ве држи, зошто вие да не напредувате? Како доаѓа пак да се вратите на старата верзија? Што е тоа што нонстоп ве враќа назад? Има луѓе кои што како Сизиф, значи, нонстоп е истото, не може никако да излезе од тоа тркало, без разлика дали се наоѓа, да речеме, нема болест. Има луѓе што се потполно здрави, меѓутоа не можат да издржат во таа реалност во која што се. И најчесто страдањето, луѓето мислат, леле, страда, болен е, не, тоа е катализатор. Болеста е учител, болеста е катализатор. Затоа 95% од моите клиенти се соочуваат со некаква болка и страдање, но отпосле сваќаат дека тоа уствари е благослов. Дека ако нема болка, нема никогаш да ја разрешат таа ситуација. Затоа што комфорт зоната ви овозможува комфорт, меѓутоа таму највеќе страдате. Да. А ние најчесто некако како да не сакаме да излеземе од тоа комфорт зона. Тука сме не најбезбедни. Не сакаме затоа што самиот ум бара познато. Моментално цела популација на планетата, можам да кажам, се наоѓаме на чекор на еволуција на свеста. Сите почнуваат дали некој здраво се храни, дали има промена во исхрана, дали има промена на мајндсет. Почнува полека луѓе. Пред 20 години чакри беше поим, да. Сега добар дел од популацијата знае точно, така да се надевам дека за 5 години сите ќе научат како се процесира емоција, како се креира нова верзија, особено нашите деца. Што е мојот најголем мотив за работа. Значи, ова е за идните генерации, како, бидејќи влегуваме во ера на вештачка интелигенција, ќе биде многу ќе биде конфузно, ќе биде стварно еден виор на планетата, каде што ќе мора идните генерации да менуваат своја верзија многу повеќе пати во текот на еден животен век, отколку тоа ние што го доживеавме. Така да има излез, само е недостиг на информација. Да. Станува збор. Да, и не е ништо случајно. Да, не е така ми кажавте, да, нема коинциденција. Кога зборувавме како дојдов до вас, јас ви кажав како дојдов до вас, ми кажавте не е ништо случајно. Така значи не е случајно што сте вие денеска овде заедно со нас во студиото. Морам да завршам листа. Секој од нас ја има таа листа, без разлика дали е дневна, неделна, месечна, годишна. Значи, имаме работи кои што можеме да ги завршиме, кои што сакаме и кои што е потребно да ги завршиме. Ајде малку во неколку минутки да објасниме околу ова морам да завршам листа, која што малку и како да не оптеретува.
секојдневно? Да, морам да признам дека жените се премногу оптеретени. Во денешно време жените буквално се за сожалување. Ние имаме како жени, да кажам, мотив да завршиме се, да и домот, и децата, и сопругот, и ние. Многу огромен дел од врските паѓаат на нас. Автоматски вие во таква констелација женска енергија не може да постои. Зашто вие влегувате во машка енергија. Моментално не е само кај нас, значи општо зборуваме планетарен проблем. Жените им е наметнато да се мажи во машки свет, креиран од мажи за мажи. Секако не е сето тоа така црно, сите имаме, нели, својата женска енергија и она што може да допринесеме, нели, за домот, за семејството. Меѓутоа, овој пост го направив, мојата to-do листа, значи, убаво да размислите каков оверлоуд превземате. Какови терети превземате што ги гурате секојдневно. Тоа има цена. За да вие истрчате толку интензивен маратон, има тоа зема данок. Сега ова влегува во делот на тайм менеджмент, што не е моја специјалност, меѓутоа би препорачала сите што имаат премногу обврски, малку литература да прочитаат за тайм менеджмент. Вие денеска може да завршите 2 до 3 приоритети. Да. Повеќе не можете. Значи, треба да видите што е приоритет, што не можете или да го оставите или да делегирате. Сега ова влегува, нели, во друго, али управување со време би разрешило. Би препорачала на сите жени во овој денешен брз ритам, затоа е брзо, затоа што нас како жени ни е потребен одмор, внимание и нега. Некогаш и сами си правиме лоша услуга што не дозволуваме на партнерите да разрешат нешто. Да, превземаме се на наш грб. Така. Превземаме затоа што тука се меша егото, јас знам подобро. Мажите имаат еден механизам и па добро и он отстапува, така е полесно. Да. Сепак би препорачала на сите жени да се повлечат и да остават нешто и на своите партнери и да дозволат да се ранливи, да, и да кажат дека се уморни и стварно се уморни. Така е. Сега овдека веднаш ми се наметнува следното прашање околу времето. Сите ние сме во трка со времето и сме, некако кажавте и вие, поготово ние жените, и презафатени, преоптеретени. Меѓутоа, велите дека workaholizmот или зафатеноста е секогаш недостаток на љубов. Зошто? Целото човеково постоење и сите активности на секој еден поединец, без разлика дали е жена, маж, дете, не е битно, сите постапки се од љубов и за љубов. Во основата на сите наши одлуки, потези, во коренот, позадината е потребата за љубов. Или вие правите нешто за љубов. Тоа е во подсвеста, тоа е во оној дел. Бегате во работа затоа што не можете да се носите со реалноста. Исто така бегате во работа за да добиете на значајност. Јас сум тој, јас сум тој, јас сум тој. И мислите дека ќе повеќе ќе не сакаат, ќе не ценат. Да, меѓутоа патеката на успехот, сите што се успешни или многу успешни, да кажам, во мојот менторски програм работам, можам да кажам 90% со high achiever и high performeri. Верувајте, што сте поуспешни, сте помалку прифатени. И некако околината и блиските во наводници ве казнуваат на некој начин, затоа што се одвојувате вие од повеќето луѓе. И повторно е тука интерен конфликт, нели? Дали направив добро, дали, значи,
исто е. Дали е страв од неуспех и страв од успех иста енергија одзема. Сега, она што сакам, бидејќи сме пред крај со времето, а не сакам да ни остане како прашање за нареден пат, е блокадата. Значи, сите ние за да дојдеме до некоја цел или до некој успех, има нешто што не спречува, нешто што не враќа назад, тоа е блокада. Како да ги отстраниме овие блокади од нашата патека? Па во прирачникот постојат вежби, мора да поминете низ процес. За да се ослободите од било какво страдање, мора да поминете низ интерен процес на ослободување. Не можете вие, јас сега кажувам афирмација, кажувам позитивни мисли, вие не креирате од свест. Вие креирате од подсвест. Точка. Значи, се што имате во подсвест, предходно искуство, во минатото, што вие мислите за вас, кој е вашето, кај сте вие на ниво на идентитет, вие од таму носите одлука. Блокадата и првата вежба што е наменета во прирачникот е ослободување од минатото. Толку многу луѓе живеат во минатото, што апсолутно во сегашноста не се присутни. Имаме анксиозност зошто? Страв од иднина. Страв од иднина зошто? Затоа што сте врзани во минатото. Никако не доаѓа вие да сте во сегашниот момент. Моментот кога ќе почнете да вежбате како да сте во сегашниот момент и како да сте благодарни на се што имате, ќе прекине тој систем. Апсолутно не се потребни никакви лекови, никаква фармација, ништо, се ќе се ослободите, доколку вие ги имате потребните алатки вештини. Јас прочитав пред месец дена некој извештај дека во рок од еден месец се издадени 100.000 рецепти. Луѓе, тоа се лечи со алатка и вештина. 100.000 рецепти се издадени за антидепресанти и за анксиозност. Тоа е фрапантна бројка. Значи, сватете дека алтернативните методи нудат решение, враќање на вашата виталност и 100% енергија. Секако морам да кажам дека кога работите на умот, мора и на телото. Вие не може да внесувате отпадна храна и вие да сте окей. Не, тоа мора да е поврзано. Значи, мора да имате како што треба исхрана, зборувам нутритивна, сирова храна, домашна храна, без пестициди, никако индустријска и пакована. Значи, тие две одат заедно. Значи, ако вие работите на умот, вие не може да го одвоите телото. Вие мора детокс да направите. Не може да манифестирате. Секогаш ќе се враќате во едно исто. Така да сепак овој холистички пристап го препорачувам на сите, им кажувам дека многу е едноставен излезот, ама не е лесен. Ве слушаме со внимание и јас и Слободанка ја погледнав неколку пати, меѓутоа веќе го пробивме времето. И жалам што е така, што помина времето брзо. Ќе оставиме нешто за следна прилика. Ќе ве повикаме повторно. Само да кажеме на крај дека овој прирачник е бесплатен и дека секој заинтересиран може да го најде на вашиот сајт, може да кажете. Сите заинтересирани може да дојдат на мојата веб страница valentinaquantum.com. Кликнете во делот бесплатни материјали, има мноштво вежби бесплатно. Значи да ги симнете и да ги работите во комфорот на вашиот дом и ќе ви помогнат, верувајте, како што поминувате низ процесите, другиот ден ќе осетите суптилна промена. Нека биде ова причина за да не бидете повторно наша гостинка. Навистина, како да тишина ваква во студиото, јас не сум приметила и Слободанка и јас верувам дека и гледачите со големо внимание. Затоа што на сите ова ни е потребно во последно време и во ова динамично време во кое што живееме. Еве, јас би сакала на крај како да дојдат луѓето до вас, оние кои што би сакале да бидат, односно да имаат бенефит од вашата, од сето ова што го зборувате и секако. Може да додат на мојата Facebook страница, Instagram страница, мојата веб страница, Валентина Квантум, може да кликнат и постојано давам јас бесплатни вежби, бесплатни материјали, пораките мои се секогаш имаат посебни кодови за активација на вашата свест, така да.
можат да ме најдат. Добре дојдена ќе биде, верувајте, вашата помош. Како што кажа Ирина, еве ние сите со внимание го слушавме разговорот и се надевам дека повторно ќе ни бидете гостинка со некоја друга исто тема. Меѓутоа, сакам само накратко, многу внимателно со оглед на тоа дека ве слушав, кажавте дека сите доколку ја поминеме болка, да почувствуваме, дали тоа истото важи за емотивна, душевна болка, каква да е, дека е тој процес кој сепак ни е добробит за нашето тело, ум и така натаму и во животниот процес? Да. Болката е учител. Да не стравуваме од такви болки, значи? Па тоа е двудимензионално. Ние бегаме од негативното, меѓутоа моментот кога ќе сватиме како негативниот момент не довел до нешто друго, тогаш ќе ја свати. Тоа е малку во мудрост навлегуваме. Ви благодарам многу уште еднаш. Се гледаме повторно и секој добро срекни празници посакувам.